Центарот за развој на Југоисточниот плански регион има долгогодишно искуство во имплементацијата на европските проекти. Од 2011 година па до денес, Центарот има реализирано и учествувано на повеќе од 18 проекти финансирани од Европската Унија преку различни програми, односно прекогранична соработка со Бугарија и со Грција, како и програмите Еразмус Плюс и Интерег Европа. Проектите опфаќаат области како обновливи извори на енергија, заштита на животната средина, управување со отпад, превенција од пожари и природни катастрофи, заштита на биодиверзитетот, како и поддршка на бизнис секторот, туризмот и здравството. Преку овие проекти се инвестираше во различни области од значење за регионот, како обновливи извори за енергија, енергетска ефикасност, заштита на животната средина, управување со органски отпад, превенција и справување со шумски пожари и природни катастрофи, како и поддршка на мали и средни претпријатија. Особено значајни се проектите кои овозможија набавка на современа опрема за противпожарна заштита, воспоставување системи за рана детекција на пожари, како и развој на прекогранични партнерства и размена на добри практики со институции и организации од соседните земји. Центарот не само што обезбедува дополнително финансиски средства за регионот, туку придонесува и за градење институционални капацитети, подобрување на јавните услуги, како и подобар квалитет на животот на граѓаните на целиот југоисточен плански регион. Во рамки на Интерег ИПА програмата со Република Грција имаме добиено четири проекти кои што веќе ги започнавме со реализација, а тоа се проектите, првиот проект е Green for Good, кој е насочен кон зелената транзиција, еколошката одржливост и зајакнување на локалните капацитети за справување со климатските предизвици. Вториот проект е Hard Safe и има за цел создавање побезбедна прекогранична област преку подобрување на системи за итна медицинска помош, како обуки за спасување на животи и подигнување на свеста кај населението за брза реакција во итни ситуации. Третиот проект е Tax for All, кој се фокусира за подобрување на пристапноста на туристичките локалитети и услуги за лица со попреченост и други ранливи категории. И четвртиот проект, Fire Defend, кој е насочен кон рана детекција, превенција и подобро управување со ризиците од пожари на депонии и локации за управување со отпад преку примена на современи технологии и прекогранична соработка. Центарот е партнер и во проектот СЕПКОВЕ од програмата Еразмус Плюс, кој се однесува на паметни електрични системи за објекти и развој на современи вештини во енергетскиот сектор, како и проектот СИМА од програмата Интерег Европа, кој има за цел поттикнување на социјални иновации и нови можности за вработување во регионите што поминуваат низ економска и индустриска транзиција. Овде секако би сакал да го напоменам и новиот проект кој го добивме преку програмата Еразмус Плюс, а тоа е проектот КАИВЕ, значаен нов европски проект кој е фокусиран на вештачката интелигенција во земјоделството. Овие нови проекти претставуваат потврда за капацитетот на Центарот успешно да привлекува и европски средства и да создава партнерства кои носат конкретни придобивки за граѓаните, институциите и локалниот економски развој на југоисточниот плански регион.